Почитувани гледачи, добро вечер, добро ни дојдовте во емисијата Здравје од природата. Тука во оваа емисија ви даваме совети за како да го подобрите вашето здравје, но на природен начин. Алтернативната медицина доаѓа нели на потек и затоа тука разговараме за една уникатна златна течност која е многу поздрава алтернатива од белиот шеќер. Може да го подобри и да го зачува вашето здравје, а станува збор за магичен сладок дар од Бога. Тоа е медот. Во оваа емисија зборуваме со Ванчо Кировски, секретар на пчеларското здружение Златна кошница од Кочани, а ќе кажеме и за манифестацијата која допрва следува од 23 до 25 секоја година пчеларите организираат денови на медот во Кочани. Добро вечер, добро ни дојдовте во студиото на Канал 8. Така, кажавме дека ќе разговараме за медот, за сите производи од мед, како што се прополис, перга, матичен млеч, восок и така натаму. Но пред да проговориме за овој дар од Бога, како што кажав, ќе зборуваме за манифестацијата која ќе се случува токму од четврток до сабота, а тоа е денови на медот. Колку гости очекувате, како ја замислувате целата манифестација, бидејќи оваа година вие сте организатори? Па да, ние имаме две здруженија пчеларски во Кочани, кои се моментално обстојуваат. Тоа се пчеларското еколошкото пчеларско здружение Златна кошница и пчеларското здружение Матица Кочани. Ние во заедничка релација и координација се договоривме една година да бидат тие носители на активност, една година ние. Ова година ја имаме таа чест да ние подготвиме изложбата Денови на медот во Кочани 2014 година. Така. Тоа е традиција која пчеларите во Кочани ја организираат со години, мислам дека дека ова година ќе биде 17-та поред. Луѓето ги посетуваат нашите штандови да се запознаат со пчеларските производи и што е најважно во овие моменти кога имаме намалено производство на мед целокупно на светско ниво, на европско, да зборам балканско ниво, посебно е акцентирано намалувањето на производство на мед, ќе имаат можност да на лице место од штановите се купат чист природен мед. Знаеме дека медот е драгоцена материја која се добива од пчелите и исклучено врзана со природата и така треба да биде таа доставена и достапна на купувачите, без никакви примеси, без никакви додатоци и без никакви филозофии околу медот. Добре. Значи медот е најдобра спој меѓу природата и купувачот. Кажавме дар од Бога. А колку очекувате пчелари да бидат присутни на манифестацијата година? Со кои соработувате? Ние традиционално ги очекуваме старите исти здруженија кои соработуваат со нашето здружение и да се јават на поканата за присутство на Денови на медот. Такви манифестации претходно имаше во Скопје, последниот викенд во септември беше заедно со Куманово, исти термин. Потоа имаше минатиот викенд во Прилеп и во Битола истовремено. Сега сме ние наред со нашата активност и има уште после нас мислам дека ќе организираат денови на медот во Штип. Да, доаѓаат од разни градови. Доаѓаат од разни градови во Македонија, од Скопје, Прилеп, Битола, Штип, Берово. Да. И кочанци имаат можност да си купат мед, но како е замислена целата манифестација? Секако имаме и културно-забавен дел, започнува од четврток, кога се местат штановите, така ли? Па да, организацијата започнува во четврток со отварање, свечено отварање во градскиот парк, каде ќе бидат изложени штандовите. Таму имаме културна манифестација со игрорна група, тоа е во четвртокот и поздравен говор од градоначалникот на општина Кочани. Во петокот веќе имаме учество на литературни творби кои најдобрите ќе бидат читани од учениците од основните школи и од градинките со свои творби. Да. И приредба секако на учениците и на најмалите. Потоа имаме свечена, односно вечер имаме во 20 часот со излагачите и пчеларите од правите едно заедничко дружење. Тоа е заедничко дружење, за да ги размениме искуствата кои, бидејќи пчеларството е дејност која постојано треба да се унапредува и да се следи. Така. И до кога ќе бидат наместени штандовите, до кога кочанци ќе може да си купат пчеларски производ? Ние планираме да биде тоа три дена.
четвърток, 23-ти, бидейки е държавен празник, очакуваме да имаме по-голема посетеност от граѓаните. Потоа втори ден ќе биде во петокот и третиот ден ќе биде послен во саботата. Значи, нашата манифестација е замислена, а и досега се одржува исклучиво со кочанскиот панаѓур. Бидејќи да. Тогаш е масовноста и раздвижеността на луѓето повеќе во градот. Да. Вие ни одамна бевте и за Белград, каде што се снабдивте со потребните материјали кои ви требаат на вас, лично пчеларите. Како поминавте таму во Белград? Па добро, ние одиме во Белград не само за да набавуваме наши материјални средства кои ни се потребни за пчеларството, туку да видиме и до каде е достигнато нивото на развојот на пчеларството во соседна држава Србија. Некои производи кои тука ги немаме ни се потребни за пчеларство, нормално ќе ги купуваме таму. Да. Јас ќе бидам најзадоволен да сето тоа го имаме овде во нашиот град или во близина во другите градови, за да не трошиме трошкови да правиме за да патуваме во Белград за тоа. Би биле многу по-релаксирани кога би, да. Би оделе само на прошетка, а не да, да набавуваме и купуваме производи. Сето тоа е макотрпно, меѓутоа и напорно бидејќи два дена само сме. Таму ги поминуваме претежно во пат. Инако да кажам дека во Белград впечатокот беше дека цената на медот нагло расте, бидејќи последен пат бевме во март и сега има голем пораст на медот. Скоро за некои медови дури до 100% имаше покачување на цената, што мислам дека тој тренд ќе го следат и другите држави на Балканот. Каква е состојбата во Македонија? Можно ли е заради намалените приноси да имаме зголемување на цената на медот? Па видите, сите услови во Македонија околу економијата водат кон пазарна економија. Да. Тоа значи дека цената на медот исклучиво зависи од побарувачката на пазарот. Ако мене ме прашате, јас мислам дека цената е најдобро да остане вака како што е. Меѓутоа, тоа не зависи од мојата желба или желбата на купувачот. Да. Медот е се помалку го се произведува, односно условите природни ова година во некои делови, посебно рицко-планинските делови, го намалија производството очекувано, посебно во западниот дел на Македонија, и најднаш се појави голема потреба за голем број на купувачи кои бараа мед на големо во нашиот крај. Ние имавме среќа ова година да имаме така добри приноси, посебно луѓето кои имаат добро наместени пчеларници, добро подготвени пчелни семејства. Што значи добри приноси? Колку извадивте оваа година? Ако земеме дека просекот на мед по пчелно семејство во Македонија, според статистиката која има на земјоделскиот факултет, е околу 17 килограми. Значи, ако се постигне просекот, тоа е веќе добар резултат. Јас мислам дека просекот во Кочани и Кочанско е постигнат оваа година и мислам дека е повеќе тоа. Зборувам за нашиот дел. Да. Меѓутоа, за другите делови во Македонија не е тоа така. Да. Имаат помали приноси, затоа... Имаат помали приноси, не само Македонија дури... како Македонија. Нашиот мед никогаш нема да остане, бидејќи нашите купувачи и жителите на Македонија можеме ние да ги задоволиме како пчелари во Македонија. Меѓутоа се јавува потреба од надворешни фактори. Например, во Србија, поради поплавите и временските услови, има катастрофално лоши приноси на пчеларството во Србија. А српскиот пазар беше поврзан со косовскиот пазар и хрватскиот пазар, па тука малку се, во Хрватска исто се појави недостаток на мед и се појави одеднаш голема побарувачка на чист природен мед и нормално дека цената автоматски ќе отиде нагоре. Што е добро, бидејќи и трудот малку на пчеларите да биде реално вреднуван. Мислам дека тоа е како и секој градинарски производ. Ако има големо производство, цената ќе се намали. Ако нема производство, цената расте горе. Да. Имам информација дека во западните делови на Македонија, во некои градови, дури цената е и до 500 динари, може би и 600 за килограм. Дали е точна информација, а кај нас останува 300, така ли? Колку ќе можат граѓаните да укупат на овој сајм кој ќе следува сега во наредните делови? Ние имавме состанок на управниот одбор на нашето здружение и разговаравме за цената и мислам дека цената ќе константно ќе се зголемува. Тоа е наше очекување, меѓутоа не мора да биде тоа така. Али цената во моментов треба да биде 300 денари на деновите на медот.
Ама со тоа гарантираме дека секој штат мора да има чист природен мед. Да. Секој што има недозволено направено некои лоши постапки, ќе биде останат од изложбата. Може ли да се препознае такво нешто? Па, прашањето често поставено како се познава... Како се препознава вистинскиот природен мед? Вистинскиот природен мед. Вистинскиот природен мед е медото што пчелата ќе го собере и ќе остави во кошницата, а пчеларот е должен само тој мед да го изцентрифугира и да го стави во тегла. И тоа е целата работа на пчеларот. Некои луѓе кои несовесно и со големи апетити за печалби можат да прават некои дополнителни примеси и да стават дополнителни состојки кои не се дозволени и со тоа се губи етикетата на природен мед. Јас тоа како се прави не знам навистина, верувајте ми, ама знам дека медот природен кристализира, дека природниот мед кој ќе го земете со лажичка и кога потеглете прави еден нераздвоен конец, кога е во течна состојба, не прекинат конец. Друго, купувачот кој купувал природен мед, тој сигурно ќе опознае дали медот е природен. Единствено што се разликува тоа е вкусот, составот на медот, аромата и тие работи. Меѓутоа многу лесно ќе може да открие дали вистински или невистински. Исто така се открива и по органолептички, по бојата на медот, односно така тие магерените медови имаат некои светли бои без додаток на некои тие има светли бои, на пример како замислете како сок газоза или струмка. Такви бои што намериме ретко медот, таква боја може природно да има. Или црните медови кои видите нешто како кокта боја, така на кокта, светла, вистра боја. Тоа треба прво да биде несигурен знак дека тој мед е со додатоци или магерен, него е тој прв впечаток на кој треба купувачот да размислува и да го проба и да види дали медот е навистина тоа што го бара. Јас сум поборник да се стави крај на тие работи, бидејќи не смеат купувачите да бидат мамини на тој начин. И сите го купуваат медот прво за превентива, за лекување и за добро здравје. Бидејќи, како шо имам јас слушато на некои трибини, некои, може да ја кажа, фалсификатори на мед, си дозволуваат да ставаат дури гликоза од генетски модифицирана пченка, увезена од странски држави, што е недозволиво и несватливо, мислам, се граничи со лудост, барем за мене, како пчелар. Да. Но искуството од другите години, барем на саемите на мед, покажува дека имаме квалитетен мед и се продава, односно сите пчелари продаваат квалитетен мед, без разлика од кој град доаѓаат. Да, во Кочани до сега не е имало такви случаи на нашите штандови на денови на медот и ние тоа нема да дозволиме и ги повикаме сите институции да си одработат својот дел, ако се посомневаат во тоа, или ние како пчелари, ако се посомневаме, ќе реагираме на таква појава. Може нашите купувачи слободни да бидат во изборот на производи од штандовите на медот во Кочани, на деновите на медот. За деновите на медот, што ќе можат освен мед да си купат нашите граѓани? Па традиционално ги имаме сите тие пчелни производи. Да, штандовите се богати и се доста примамливи и не само за возрастните, туку и за децата. Се прават мешавини со мед, со прополис, со со полен, со перга. Обично прашуваат луѓето нели за разни болести какви да се користат производи. Прополисот го препорачувате за грло, може имати што млек за јакнење на имунитетот и така натаму. Да бидеме ние искрени, на пример и државата има преземено некои мерки во тој правец дека не е убаво да се пишува на производот лечи ово на ваму таму. Така. Значи треба да имате одредени испитувања, одредени параметри кои посебно се испитуваат и тоа многу кошта за вие да кажете дека тој производ лечи тоа. И не е убаво никој да пишува на својот производ, ни еден пчелар, па ниту било кој друг што продава, нели, исто да кажете дека бананата лечи диареја, нели. Тоа не е убаво, нели. Значи, треба, секој производ помага во превентивно и за лекување одредени болести. Така. И тоа многу зависи од структурата на медот, каде медот е собиран, во кои делови, со кои билки и
и во кој период од годината. Значи има многу фактори кои влијаат за лекување на одредена болест. Меѓутоа, медот како превентива треба да биде секојдневно достапен на до раката и за секојдневна употреба. А нема поубаво навечер да земете две лажици мед, чаша водичка и ќе имате прекрасен сон, ќе имате исфрлање на сите материи кои во текот на денот на било кој начин ви влегле со исхраната и ќе бидат тие преку процесот на метаболизмот исфрлени од организмот, што е многу битна и важна работа за самиот организам. Ги исфрла штетите материи. Да. Така. Тоа е во однос на медот. На медот. А прополисот нормално, прополисот е антибиотик природен. Тоа сите го знаат и затоа цената му расте на светскиот пазар секојдневно. Ама ко трпене за вадање, бидејќи се вадат мали количини, ама тој веќе повеќе ги заменува сите други природни антибиотици во медицината. И не случајно целиот прополис што може да го извади мене пчеларите, денес го извадиш, утре веќе имаш парите на сметка. Само треба да бидеш внимателен, да бидеш посветен на производството на прополис и нема проблеми. Тоа е во однос на прополисот. Во однос на прополисот. Матичниот млеч е малку комплициран исто и околу вадењето и околу чувањето. Тука малку треба да се разјаснат работите во врска со чувањето на матичниот млеч, дали во замрзната или во друга агрегатна состојба. Јас многу пати сум дискутирал на таа тема со колегите пчелари и најдобро е некојаш кој нешто се сомневаме, најдобро да го провериме. Матичниот млеч, јас вадам доста количини на матичен млеч, меѓутоа сум посветен на дел од пролетно-летниот дел, исклучува секојдневно на производство на матичен млеч. Да. Матичниот млеч е добро веднаш по вадењето на самиот пчеларник да се стави во овие подвижни фрижидери, замрзнувачи, со амонјаци се носи дома, се транспортира во длабокото, се става на одредена температура и стои константно до 2 години може да стои така матичниот млеч. Меѓутоа, кај мене тоа не е случај, бидејќи потрошувачката е голема. Друго што имам експериментирано со матичниот млеч, а тоа го имат направено и научниците во Соединените Американски држави, дека лиофлизираниот млеч или млечот кој е фалсификуван, ако ставите во матичниот, тоа е една келија во која матичата се излежува. Ако ставите од нашиот млеч, ние пчеларите што го вадиме и го ставаме во замрзнувач, од тој ќе излезе матица, од другиот ќе излезе пчела работничка. Значи, тука нешто во процесот е погрешно. Значи, со лиофлизираниот млеч се истиснува водата. Јас не викам дека не е тоа млеч, тоа е млеч. Меѓутоа, се губат некои својства на свежиот млеч, што ние го задржуваме со чување во длабоко. Така. И како треба да се конзумира матичниот млеч? Па матичниот млеч може да се конзумира ако е во свежа состојба, значи треба се дома чува во комората, се вади, до 5 саата му е стабилна состојбата, значи вие кога ќе ја извадите може за 5 минути тоа веќе. Но зборувате за чист матичен. За чист матичен млеч. Тоа веќе може ли да биде измешан со мед? Тоа веќе спремен за употреба, а матичниот млеч може да биде помешан со мед. Може да биде помешан и со алкохол. Значи тие се материи кои ги конзервираат природните производи, не само млечот. А медот го држи млечот конзервиран и може да стои се разбира на собна температура до 2 години. Меѓутоа треба да биде заштитен од сончевите зраци. Сончевите зраци ултравиолетови ги губа својствата на млечот. Инаку, во фолија може би? Во фолија, обично ние го ставаме во фолија или во некое темно шишенце или во картонска кутија, така да биде заштитено сончевите зраци. Да. И се употребува, најдобро е да се употребува наутро матичниот млеч, бидејќи тоа го потикнува организмот, со еден збор тој прави еден правилен психофизички развој на децата за раст, за возрастните кои имат некои стресни ситуации, било на бизнес план, било на фамилиарен план, помага да биде ситуацијата многу подобра релаксирана со организмот. И потребно е, многу е важно да се тој применува превентивно. Значи, превентивната улога на матичниот млеч е многу голема и невероватно корисна за самиот организм.
Други кои производи, пергата и поленот, се тука, кои се пергата и поленот, јас викам значи, се едно исто, ама многу големо, со големи разлики и различно. Пергата е всушност полен, меѓутоа полен кој пчелите не го стават на влезот во кошница да го собираме ние, кој знаеме да го собираме поленот на влезот од кошницата или пред да се качат во рамките, а поленот кој ќе остават во рамките и го складираат со одредени ензими, значи го конзервират, како зиница го прават пчелите за нив преку зимото, тој ферментиран полен се вика перга. И ние пергата ја вадиме од ќелијата едно по едно зрнце и тој е малку макотрпен процес. Јас мислам дека повеќе од 100 грама дневно, ако работите по 10 часа, не може да извадите. Меѓутоа, голема е разликата и на организмот кога се употребува пергата. Пергата има рок на употреба 17 години, а поленот има 2 години. Со самото тоа кажуваме колку пчелите со какви свои постапки ги набиваат тие поленови зрнца внатре во ќелијата, за да можат дури 17 години да го користат тој полен за својата исхрана. Исто така ние тоа го користиме за нашата исхрана и многу добро помага на целиот организам. Богат е со Б витамини, добро е за мажите како да го користат како превентиво и лекување за простата. И мислам тоа го имат кажано медицинскиот дел во Соединетите Американски држави, имат кажано, ние не можеме да направиме уште таков лек кој ќе биде подобар од поленот или перката за простата. И сите лекови што се прават врз база на полен. И затоа е потребно ние тоа да не скражаваме тука за тие производи, знаеме да некојаш да потрошиме многу пари за некои други работи кои се повеќе некорисни отколку што е за здравјето. И мислам дека 250 денари за 10 грама перга и не е баш многу. Односно 100 грама е 2500 денари. Цената е таа тука, во Скопје и во Западна Македонија е поскапа. Во Србија пергата беше многу, многу, многу скапа. 10 грама беше 10 евра. Но да не навлегуваме во тоа, мислам дека со ова цена можем да ги покриеме нашите трудови. А поленот се движи околу 1500 денари килограм. Значи се гледа и само тоа, да, и самата разлика на квалитетот. Да. Зашто се употребува се за простатата? Па пергата е богата со Б витамини, значи за слабокрвност. Тоа се природни Б витамини. Не е потребно да конзумира. Може да, ако користите Б комплекс, да го појачите исто со перг или со полен. Со перг. Да. Кај жените исто во периодот кога имат проблеми со нивните таму болести, така, е добро да користат полени или перга. За децата е добро за правилен развој и имунитет. Да. Добра пергата. Пергата јас... Како препорачувате да се користи? Јас по лично искуство и моје лично мислење препорачувам по едно до три зрна перга наутро да се земат. Така се топат в устата и убаво ги осетите сите тие поленови зрнца кои ги има на цветовите на во природата. Дали можат да ги користат и они алергичните на полен? Поленот, например, имам јасно превенство алергичен на полен. Меѓутоа сум алергичен на чемпресот кој цвета во јануар или февруари. Меѓутоа поленот го јадам без проблеми. Пергата исто така. Јас не можам да кажам на луѓето, јадете полен, нема да имате проблеми. Има некои луѓе кои имат поголеми, изразена поголема осетливост на поленови зрнца. И кај нив може да се јави реакција, но тоа е во редки случаи. Ако се јави реакција кај поленот на 1000 случаи, кај пергат кај се јави на 1. Значи пергата е многу подобро конзервирана со тие ензими, да, и не е толку алергентна. И ни остана още восокот, кратко да го објасниме, зашто се користи, како го вадите восокот, па, како го правите? Восокот е материјал кој пчелите го лачат во своето тело. Те во утробата имат восочни злезди и има едни лушпи, така ги лепат и со тоа се добри градежници. И кој ќе видите на сатје, тоа е сатјето кој пчелите го градат. Ние восокот го претопуваме, кога ќе извадеме меот и
кога ќе видим некоја постара рамка, го претопуваме и от тоа добиваме восок и потоа го носиме во... Има машини за производство на сотни основи, за да ѝ помогнем на пчелата со одреден процент на восок, за да помалку таа лачи восока повеќе се концентрира на производството на мед и собирање на поленов прав, нели? Цената на восокот исто се движи околу 500 денари на восок во сотни основи. Проблем е што ние пчеларите некогаш сме мразливи или не мора да бидеме мразливи, туку ние од премногу активности заборавиме восокот, го ставиме настрана, да. И тука восочниот молец го направи своето и не направи одредени штети и ние после мора да купуваме восок и восочни основи. Инако восокот е добар за тоа што низ историјата е кажано дека е добар за прави на мелеми, за кремички, добар е за депилации, добар е за исто така кога медот во сакја се џвака, добар е за прочистување на устната шуприна, да. И прави убава дезинфекција. Значи претежно за кожата, да, и така. Да. Тоа е што е познато за восок. Вие правите разни помадички од восок? Па добро, тоа е една традиција која јас долги години ја правам и тие, мислам дека луѓето се задоволни. Прво, јас секојдневно ги употребувам, фамилијата исто така употребуваме, сите луѓето кои еднаш пробат, ја видат природната состојка и да. На восокот и на кремите. Тоа се природни креми и мислам дека тоа е добро за одржување на лицето и кожата. Значи, можеме да заклучиме дека буквално се од пчелата се произведува и се употребува. Па да, ние сме среќни пчеларите и не треба да се жалиме по тоа прашање, дека да. Пчеларските производи имат неограничен рок на употреба. Да. И тука ние немаме баш многу нешто што може да фрламе. И буквално се употребува она што го произведува, да, пчелата. Да, само треба да бидеме работливи, да бидеме професионални во нашата... Како пчелата. Денес, да. Ке ти се заблагодарам што одвој време, нели, за да дојдеш во емисијата на канал 8, еве да можеме да ја представиме манифестацијата која ќе биде од 23 до 25 и понатаму ќе соработуваме, има за што да се зборува со пчеларите и да објасниме за пчеларските производи посебно и подетелно за секој. Добро, јас ви благодарам ги поканите, за поканата и сакам да ги поканам граѓаните и пчеларите да ги посетат нашите штандови, бидејќи ние планираме и пратени се покани и до одредени излагачи на опрема, кои со своите штандови може да понудат и опрема за пчеларите. Mm-hmm. И со така ја користам оваа можност за гостување во оваа емисија, да им кажам на пчеларите дека пријавувањето за броењето на пчелните семејства во октомври ова година нема да биде со новиот правилник од 9 јануари излезен во Службен весник, дека тоа ќе се случува само еднаш во годината и тоа на пролет во месец април на предзимените пчелни семејства. За периодот од сега до април, односно целокупно преку годината, тие треба да си водат евиденција во својот дневник на настани и за сите промени да ја запознаат ветеринарната станица во Кочани, односно нивниот матичен ветеринарен лекар. Ти благодарам за гостувањето. Благодарам и на вас. Почитувани гледачи, тука завршуваме емисијата Здравје од природата. Разговаравме со Ванчо Кировски, секретар на пчеларското здружение Златна кошница од Кочани, и воено ја најавивме, уште еднаш ќе кажам, од 23 до 25 манифестацијата, односно сајмот на медот во Кочани. Останете ми во добро здравје и слушајте ги советите на нашите гости, конзумирајте мед. Довидување.